Градоначалникот Јакимовски додели лиценци за спасители на отворени води на седумина припадници на единицата специјализирана за спасување на вода од општина Карпош. Денеска беа доделени лиценци на спасители на отворени води кои што го положија курсот, мислам, и совладаа одредени техники и вештини за спасување на отворени води, така што добивме седум лиценци, од кои три се за постари спасители на отворени води и четири се за спасители на отворени води, со тоа што се создава можност во текот на оваа година, значи ќе имаме повторно обука, со тоа што оние кои што не се стекна, повторно, нели, да се обучат, да ги совладаат тие вештини и да се стекнат лиценца спасител на отворени води. Што значи да се има лиценца? Значи, вака, самото поседување на лиценца за спасител на отворени води е тоа дека лицето кое што има стекнато, значи, ги има совладано основните техники за спасување на давеници во случај на поплави, така да се совладуваат одредени техники и вештини кои што секој од спасителите треба да ги совлада, за да може најправилно да ја направи, уствари да биде корисен на граѓаните во такви услови. Значи, можам да се пофалам. Не е тоа пофалба, него имавме крштевање, нели, во Обреновац, каде што единицата се покажа во вистинско светло, каде што стварно учествувавме во вистинска, значи, непогода, учествувавме за спасување на луѓе кои што беа затекнати од поплавите во Обреновац. Градоначалникот им честиташе на седумината спасители кои се стекнаа со лиценци, посакувајќи им успех, како и успешно справување со поплави и други природни непогоди.